Lo darlo samo pripađana Allah dželle dželalu, salavat i selam pripađana njegovom pejgamberu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Su pomožna Allah dželle dželaluhu i su pomožna naše skromno znanje. Večerva nakratko će se zadržime okolo vlijanijeto na prijatelo, na drugarot, po verata na čovjek. Što znači to ovije zborovi? Kakvo vlijanje može da ima tvoj drugar ili prijatel po tvojata vera? Bideći v hadis Ahmed i Tirmizi, hadis dobar, rekao pejgamber sallallahu alaihi wa sallam, المرء على دين خليله فلينظر احدكم من يخالي човекот е на верата на својот пријател, човекот е на верата на својот другар. Ако другарот ти е честен, ти ќе бидеш честен. Ако другарот ти е расипан, ти ќе се расипеш. المرء على دين خليله, човекот е на верата на неговиот другар пријател. Pa zato veli pejgamber sallallahu alejhi ve sellem, "Felyanzur ahadukum men yukhalil." Zato vnimavaj, pazi so kogo se družiš, kogo zemaš za prijatel. I zato mudriot Lukman će mu reći na svoj sin, "Awwalu ma taksibuhu huwa al-iman." Trudi se, sinko moj. Prvo što će spečališ novoj dunjaluke, verata v Allah, imanu v Allah. Prvo što će se trudiš da postigneš je da imaš iman v Allah za učenje. A второ, da zemeš prijatel, iskren, česen, doverljiv, so koji će se družiš postojano. Zašto? Bideći, ako pogledneme vo drogirašite, će vidime deka nekoj drogiraš drug go vovleko vo droga. Ako vidime vo pijaniците, ќе видиме дека и ник исто така некој друг пијаница ги вовлекол во пијанство или во коцка. Меѓутоа, од друга страна, оно што клања на нас, ќе видиме дека и него, некој друг или пријател, го повикал да дојде да клања. И затоа е многу важно во животот да избереш човек со кој ќе седмуваш и се дружиш. Пренесува Бухари, во хадис од Ебу Муса, Елешари, ради Аллаху Ангу, дека пегаме са на Аллаху Алихи во Селинем реку, «Мефен у джелиси салих, у джелиси сау, ке хамили лиски, у нафих ил кил». То е веродостен хадис на пегаме са на Аллаху Алихи во Селинем. Пример на добро друштво. Вие ова сега символика, илустрација, пример на добро друштво и пример на лошо друштво, дали пегаселен, е како примерот на оној што носи миск или продавачот на парфеми и ковачот кој топи железо. Добриот другар е како оној кој носи мириси или продавач на мириси, на парфеми. Кога ќе влезеш во парфемерница, воопшто да не купиш ништо, мирисот од парфемерницата ќе ти осе на твоите алишта. А плюс, ако ти даде мирис. Додека лошиот другар е како ковачот, онај кој кова, кој топи железо. Кај него кој чодиш во работилница, ништо да не правиш, самото топење на железо, тука има мирис. И ти ќе го примиш тој мирис. Како човек кој не пуши цигари и оди во кафана или во место каде што се пуши цигари. И ти ако не си пушил цигари, ко чудиш дома, на твоите алишта ќе се почувствува цигари. А плюс има опасност дека да му летне искра од тога и да ти ги изгоре прашките. Значи добар другар, добриот другар, можеш од добриот другар да научиш паметно нешто.
Možeš da naučiš nešto što je dobro, što je iskreno. To je kao loš drugar, možeš da naučiš cvijenje, možeš da naučiš kradenje, možeš da naučiš svekoj negativen porok. I zato, ako pogledamo našeg pejgamber Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, koga odluči da pravi hijđra od Meka u Medinu, od site njegovi ashabi, drugari go izbrane Abu Bekr. Go izbrane Abu Bekr radi Allahu anhu. Hođa ovakvi je tijela. Amam. Potpuno ništo. Sam sam. Amam to ne. Ako budete.